И покрај големите ветувања и очекувања, и овој септември Прилеп нема да добие нова детска градинка. Градинката во населбата Точила, која што веќе подолг период е изградена, сѐ уште нема да биде ставена во функција поради недостатоци кои што требало да ги отстрани изведувачот. Градинката, која што има капацитет да смести 250 дечиња, требаше да биде пуштена уште во 2021. Останува нејасно зошто толку се чека на санирање на работите кога недостатоците се одамна утврдени. На последната средба пред неколку денови, изведувачот рекол дека ќе ги отстрани недостатоците до средината на септември. На почеток, значи, спротивно на правилникот за стандарди и нормативи за детски градинки, штекерите беа направени на помала висина отколку што е предвидено. Исто така, нема поставено паравани во тоалетите за деца. Во кујњата исто така има неколку недостатоци, не се поставени преградни зидови, потоа во пералната и сушарата исто така не е решен проблемот со одводот на водата која би се собирала и така натаму. Откако сѐ ќе биде во ред и ќе се направи технички прием на објектот, Министерството за труд треба да издаде решение за употреба на објектот, а потоа Советот на општина Прилеп треба сопственоста на овој објект да ја пренесе на градинките Наша иднина. И како краен чекор, Министерството за финансии треба да одобри вработување на четириесетина лица кои што се потребни за да овој објект функционира. До тогаш, над 400 дечиња во Прилеп остануваат на листа на чекање, што е навистина премногу. За да се амортизира притисокот, ќе се барало дозвола за зголемување на бројот на групите во постоечките градинки. Се донесе одлука за прием на поголем број на деца во групите, и таа одлука е доставена до Советот на општина Прилеп. Доколку таа биде усвоена на седницата на Совет на општина Прилеп, ние од септември 2023 година ќе имаме запишано над 1300 деца. Проектираниот капацитет на нашата институција е 1020 деца, меѓутоа сите сме свесни дека потребите се огромни, дека многу родители и нивните деца се подолго време на листа на чекање и затоа треба да им излеземе во пресрет на поголем број наши сограѓани. Кога ќе профункционира градинката во Точила, не се знае. А освен неа се ветуваше изградба на нова градинка во населбата Кузман 2, како и пренамена на дел од основното училиште Кочо Рацин во ваков простор. Но за ова засега нема ниту збор. Прилепските деца засега ќе си почекаат.